Има 95 години, се вика Блажо Трајановски, по потекло е од село Драмче и е еден од редките луѓе во Делчевск, кој веќе 80 години се занимава со пчеларство. Моментално одгледува околу 250 пчели, кои му носат принос од 2 до 4000 килограми мед. Пчели до крвади до 300, па и така на малу, а некогаш покачува, и така е. Околу 2000-3000 кила, па и 4. Продавам го по пазарите и по трговците додат зима. За добар квалитетен мед, вели дедо Блажо, потребна е чиста паша, која е најдобра на повисоките места, каде и самиот тој на повеќе локации има подигнато пчеларници. Полицијата има прскање. Прскање е многу и така не е баш, ама иде, па. А таму са повисоките места, по планините. Имам на повече места, само фамилиарно, на 10 места пчеларници, защото тук слаба е пашата и по 30-40 на едно место не може много да биде. Со помошта на своите деца, кои научиле многу за пчеларството од него и со вкусниот метод кој редовно зема мала доза наутро, дедо Блажо се надева да ја дочека својата 100-та година од животот. Тоа ми занат. От малечок, па до старина. Па и пренесок и така и на моите деца. И они се изучија. Ја што работа, и они работа. До 95 искра, па надам се и стотката да закача. Инаку за дедо Блажо и неговиот вкусен мед се слуша надалеку. Тој беше цел на посетата на група пчелари од Англија, Турција и Холандија, кои заедно со Сдруженијето на производители на органски производи Аронија од Делчево спроведуваат заеднички проект за размена на искуства и органско пчеларство.